Како што реков сега, ја направив тоа некој мал механизам. Ево овај. Тоа е со винкла. Го ставам овде. Ја земам рамката прва. Ако не сум ја нашол матицата пред тоа, а не сум ја видел, рамката ја ставам овде. Вака. И сега столчето ќе си седнам. И си ја вртам рамката сега и гледам дали е тука матицата, дали има залеги, дали има трутови или нешто е оштетено. Али, пошто матицата ние ја имаме видено, знаеме каде, сега овдека можеме малце погрубо да работиме. И сега земам една шпахтла. Ако се многу пчели, овде се исто доста пчели и ми сметаат мене, а тоа е мед, ја овие пчели ќе ги земам. Сега, пошто матицата знам каде, ги тресам нагоре. Гледаш. Ево. Пчелите ги истресов надвор. Они ќе си се вратат околу и ќе си влезат пак натре во својот кош, својот сандук. Е, сега земам шпакла, овде, ово, да го малце зачистиме. Е, така. Тоа малце чисто. Е, ова го зачистиме и тоа. Од другата страна немаме многу. Ќе го зачистиме и тоа. Е, сега имам овде некои трутови. Кои немаат тие трутови, имам едно шпиц, ако се малку, со шпицот ги вадам овака. Е. Тие се црвци, тие се овие трутови кои само јадат, лежат. Мрзи. Тие, мрзите. Е, сега, ова рековме, рамка ми е десно строи во сандукот, ова горе пола за прави мед, а пчелата си направи сама вабе или во она пита, и тука матица ќе неси јајца само тука, не неси во другите рамки да ми ги за... Е, сега, вртиме рамката од другата страна, со овај мој механизам. Е, како што гледате, ево тука имаме матична, ај, трутови. Трутови, кои не се потребни. Јас имам еден нож, голем, и со тој нож и едноставно ќе ги, ево, порежам. Ево ги. Ги посековме. Ако остане некој, не е тоа проблем, матицата треба некој да има внатре од овие машките. Ево, видиш како изгледа за пресечени трутови. Ако имате време повеќе, го зимате она шилцето, можете да ги вадите. Е, вака. Да си изгледа. Али ја можам сега ова рамка да ја вратам пак назад, а ова пчелите сами ќе го, овај, ќе го исисаат, они исто ќе се хранат и ќе го извадат сето и наново ќе се, матицата ќе неси јајца. Ова, пошто не е полно со трутови, го оставам па така, иначе ако беше полно со трутови целото, јас ќе земам со ножот, ќе го исечев сето и ќе го фрлев настрана. Е, ова рамка е чиста, сега можеме ние да ја ставиме пак на своето место. Е, така. А, се таму. Сега земаме друга рамка. Имаме многу пчели исто. Е, ево ги. И за да видите како има сега тие работи, е, сега, ја ќе ги истресам надвор. Ево. Ето, сега е рамката без пчели, малку пчели. Е, ова црвено, жолто, ова што го гледате, тоа е нови млади пчели, залеги, а ова горе е тоа мед за нив. Има и од ова страна. Другата малце залеги, мед. Ево овде имате еден матичњак, почетник, за матица да прави пчелата. И одавде немаме друг. Е, сега, пошто јас сакам да ги сечем матичњаците, да пчелата не се рои, ја ставам овде опет на овој рам. И пак ја чистам. Тоа е, да. Добро. Се вратиме после кога ќе биде нешто друго.